По што ќе ја паметат струмичани 2024 и што си посакуваат во новата година? Полека, но сигурно 2023 година ни поминува, а пред нас е новата 2024. Ги прашавме струмичани по што ќе ја паметат годината што изминува, а што очекуваат од наредната. Тие едногласно изјавија дека во новата си посакуваат здравје за нив и нивните најблиски. Кажете им по што ќе ја паметите старата 2023 и што си посакувате за новата? За новата се најдобро, а старата како стара поминала веќе. Нема што да кажам. Има многу слабости, ама тоа е тоа. Инфлации големи. Тоа е нај. Плати може е качено нешто, али инфлацијата ги изједе и тоа, ништо тоа. Здраве само. Си посакувате здравје, така? Да, здраве на сите. И така. А по што ќе ја паметите старата? Што ќе ја паметиме? Добро беше. Добро. Па, не знам баш по што да ја паметам, искрено. Па, многу среќа се, знаеш, знаете за, нели, убави, само убави работи, не може друго да посакам, здравје, среќа. Да. За новата? Здравје. И тоа е. А по што ќе ја паметите старата? Старата што ќе ја памтам, све најубаво. За мене, а за други не знаеме. Ни остануваат уште само 12 дена до дочекот на новата 2024 година, а за многу од нас нова година е символ на нов почеток, на преродба, на нови надежи и соништа, на желба да се подобриме како личности. Секој од нас верува дека годината која доаѓа ќе биде подобра од претходната и ќе донесе повеќе здравје, среќа и нови успеси на секое поле од животот.